Една од главните потреби за секој стартап и која ќе се основна идеја практично е финансиската поддршка. Она што значи venture capital и angel investors се едни од најбитните работи кои што се неминовни за еден стартап да успее. Најчесто тоа се тимови кои што во самиот старт немаат сопствени средства и потребно да најдат средства кои што ќе ја поддржат нивната приказна во целиот почеток. Тако беше случајот и со Uplug, кога што ние се пријавивме во Eleven и добивме првична инвестиција од 25.000 евра, кои што ни беа од огромно значење за да ги произведеме првите прототипови, да ги направиме првите тестирања, да видиме целото тоа како ќе функционира во реалниот свет. И можам да кажам дека сум презадоволен што успеавме со толку релативно мала сума за хардвер стартап да стигнеме до еден стадиум каде што сме прилично спремни да почнеме со масовно производство. Меѓутоа, токму поради тоа што станува за хардвер стартап, кој што е финансиски интензивен, имавме среќа да добиеме и втора инвестиција од $100,000, кои што ќе ни помогнат во овој случај да го почнеме масовното производство, да го ставиме Uplug на продавниците, да го ставиме на местата за продавање, независно дали ќе биде во продавници, исто така планираме тоа да биде и онлайн. Практично секој од светот ќе може да си нарача Uplug. Crimson Capital Corporation е присутен во Република Македонија од 2015 година. Среќен сум да кажам дека оваа година славиме 20 години јубилеј присуство во Република Македонија. Нема да зборувам за историјата и минатите резултати и проекти кои Crimson ги водел во Македонија, ќе се задржам на тоа што за Crimson во овој момент го работи во Македонија и пошто е препознатлив на пазарот. Дел фирма керка на Crimson Capital е Crimson Развојна фондација или Crimson Development Foundation, која што е во Македонија присутна од јули 2003 година. Развојна фондација Crimson е препознатлива на нашиот пазар по еден многу уникатен финансиски производ, Purchase Order Financing или финансирање на конкретни трговски сделки. Тоа беше во тоа време, а можам да кажам и денес, еден производ кој што недостасуваше на финансискиот пазар во Република Македонија. Имено се работи за следното. Кога компанијата прави нека капитална инвестиција или инвестиција за обртни средства, се јавува кај комерцијалните банки и ја покрива таа инвестиција и бизнисот течи и отплатата течи регуларно. Но во тој период може да се јави нова нарачка, нов потенцијален купец, кој што реално треба да се инвестира, посебно во производните компании, да се инвестира производството на таа нарачка за да биде испорачана. Токму таквите инвестиции можат да бидат многу често не можат да бидат изфинансирани од готовинскиот тек од приходите, регуларните приходи на компанијата. Crimson Развојна фондација разви еден иновативен и многу прецизен производ за оваа цел, кој што се насочува токму на таа сделка. Имено, ја финансираме потребата на компанијата за набавка на репроматеријали и некои други суровини производи, како би ја исполнеле нарачката спрема добавувачот. Нормално, по наплатата листата, самата трансакција се затвора. Овие се краткорочни кредити, 2-6 месеци, максимум година дена, зависно од производниот циклус на конкретниот производ и зависно од периодот на наплатата кој што е договорен во меѓувреме. Се разбира дека овој не е единствен производ на Развојна фондација Crimson, но секако е еден од најпрепознатливите. Во овие години од 2003 до денес, 12 години, се исплатени 31 милион американски долари во кредити, кои што резултира со отварање на 4.500 нови работни места. Можам да кажам дека портфолиото е во различни сектори, меѓутоа секогаш сме среќни да потенцираме дека 25% од вкупното портфолио е во производство, исто така 25% од вкупното портфолио е во земјоделие и се разбира трговија, транспорт и останатите услуги, останатите дејности. Од 2012 година со поддршка на USAID, Crimson Развојна фондација почна да го води проектот Innovation Financing Vehicle, што всушност представува фонд за финансирање на иновативни бизниси. Која е целта на овој фонд? Идејата беше да се покрие еден сегмент
на компании кои што имаат иновативни производи, иновативни идеи, иновативен пристап на пазарот, па да нив да им се помогне да тие производи, идеи или не знам пристап го материализираат, го едноставно само го излезат на пазар. Тоа е мал фонд, околу $300,000, но е фонд наменет за многу таргетирана група на бизнеси. Бизнеси кои што реално со својот производ би требало да направат некаква разлика. Проектот е 4 години. До сега ние сме спомнав дека е $300,000 купниот износ на проектот, но до денес се пласирани $400,000 средства, што значи самото искористување на средствата е 100% и како се отплаќаат средствата се инвестираат на нови иновативни бизнеси. До сега сме успеале да помогнеме 7 компании. Многу ми е мило да кажам дека тие 7 се стартап компании. Се разбира дека нив можеби најповеќе му треба поддршка на почетокот како да испливаат од таа рана фаза на самиот бизнес. 3 од тие компании се компании во собственост на жени или на национални малцинства. Така да сметаме дека со овој фонд подека сигурно ја прави ја игра својата улога на пазарот, го покрива сегментот кој што реално не е баш воопшто покриен од банките или од некои други институции. Кои се апликабилни проекти, кои се апликабилни компании? Секоја компанија е апликабилна која што има иновативен производ, идеја, пристап. Значи, не е потребно да има 3-годишно постоење на пазарот по биланси, може да биде и стартап. Битно е тој производ да биде дефиниран и тој производ да има потенцијален купец. Идејата е кога ќе финансираме еден производ или една компанија, идејата е таа да се развива, а не кредитот да ја уназади во нејзиниот развој или најнегативно да ја згасне. Значи, ако компанијата веќе го има профилирано производот или го има таргетиран од купецот, да, ние сме среќни да помогнеме, и ако се работи за стартап, сепак сме среќни да помогнеме. Фондот за финансирање на иновации не финансира развој на идејата, значи има идеја, па сега треба да се развие да дојде до производ. Него се финансира конкретниот производ, конкретниот бизнес. Идејата е да помогнеме тие иновативни бизнеси, како што кажав, да си го најдат своето место на пазарот. Мислам дека една од најважните работи за еден стартап е поддршката во нивните почетоци. Значи, постои една разлика помеѓу стартапите кои што се оформуваат во Европа и во светот, посебно во Америка. Во Европа, кога станува збор за поддршка од Venture Capital и од Angel Investors, најчесто бараат функционални бизнис планови, кои што веќе на некој начин остваруваат средства, додека кога станува збор за Силиконска долина, односно за стартапи кои што доаѓаат од Америка, поддршката доаѓа многу порано, тие таму се фокусираат на корисниците и многу порано ги препознаваат стартапите кои што може да успеат. Тоа е нешто што фали во Македонија, тоа е нешто што фали во регионот и затоа мислам дека сите оние кои што имаат вишок на некои средства или можеби се заинтересирани за оваа индустрија, една од најдобрите начини значи да помогат на стартап заедницата е токму да ги инвестираат нивните средства во млади иновативни стартап компании кои што брзократно може да направат поврат на тие средства, меѓутоа доколку и да не успеат прва, самото оформување на тимот гарантира дека може ќе пробаат друга идеја, трета идеја, значи идејата е никогаш да не се откажуваат се со цел да ја развиеме оваа наша стартап заедница и да на некој начин да ги потикнеме младите луѓе да почнат да основаат сопствени бизнеси, да не се осврнуваат, значи да не се ослонуваат многу на државна работа, затоа што имаме млади, паметни луѓе, посебно во ИКТ секторот, што излегуваат од техничките факултети, имаат прекрасни идеи, значи само малку им фали онаа поддршка и оној пуш за да започнат нешто свое и да на некој начин да ги остварат своите идеи и своите планови. Нема да биде ништо ново ако кажам дека финансискиот пазар во Република Македонија е прилично конзервативен. Значи 90%, можеби повеќе од 90% од средствата кои што се достапни до компаниите се исплаќаат преку банките.
Сепак треба да се спомне дека во последните години се гледа одредено поместување во смисла развивање на мрежа на бизнис ангели, имплементирање на некои иновативни варијанти на финансирање од типот на факторинг, forfeiting. Значи не можеме да зборуваме за шареноликост или пристапност до сите извори на финансирање кои што се познати во светот. Добро, мора да се признае, Македонија е мал пазар, меѓутоа сепак сосеќа нека конзервативност и затвореност во финансискиот пазар со една позитивна нота на развој во последните години. Јас лично би сакал да видам еден развиен финансиски пазар, да компаниите имат можност да се обратат на повеќе места, да не биде исклучително стандардното конвенционално кредитирање единствена опција за компаниите. Се надевам дека е тоа важно, знам дека е тоа важно и се надевам дека ќе се развиват нештата во тој правец во следниот период. Тие се на крај крајва глобални трендови кои што секако нас нема да не заобиколат. Сепак да видиме реални, моје мислење и нема да кажам ништо ново со тоа, дека сепак главното финансирање и во иднина ќе доаѓа од комерцијалните банки.